Dear ladies and gentlemen, thank you very much for being here. This I have to say, especially due to these weather conditions where it's much nicer to be outside, and also in respect of the public holiday for tomorrow. So a special thank for you. It is not that the foreign investors disrespect local habits, but we found the time quite appropriate to have our press conference. We will have two different topics which we will be mainly focused, and then you will have once again the possibility to ask some questions. Дами и господа, ви благодарам што дојдовте денес на нашата прес-конференција. С оглед на тоа што временските услови надвор се многу поубави и претпоставувам дека многумина ви сакале повеќе да бидат надворни отколку тука. Исто така, јасно ни е дека утре е празник, меѓутоа оваа конференција не значи дека ние не ги почитуваме локалните традиции, напротив, сметавме дека сега е вистинскиот момент да ги представиме, да го представиме оно за што ќе говориме денес. Ќе говориме на две главни теми, а потоа вие ќе имате можност да ни поставите прашања. As other associations as well, the Forest Investor Council has done a research among his 118 members about the doing business within the country and within the last year. Како и другите деловни асоциации, исто и Советот на странски инвеститори извршено истражување помеѓу своите 118 членки во врска со деловната клима во Република Македонија во текот на 2015 година. It's my obligation, but also my pleasure to introduce you with some of the results. The complete study you can download at www.fic.mk. Моја обврска, меѓутоа и задоволство ми е да ви представам дел од резултатите, а целосното истражување може да го преземете од веб страната на Советот на странски инвеститори www.fic.com.mk. I also like to stress out the fact that this research was conducted in a time when the country was facing a deep political crisis. To be more specific, it was in the months of March and April. Исто така сакам да нагласам дека ова истражување се вршеше во период кога земјата се соочуваше со длабока политичка криза, поточно во месеците март и април. I think this is doubtless that this has influenced also the responses as well as the expectations of the managers of these foreign investor companies. И се разбира без сомнение се тоа влијаеше на одговорите и на очекувањата на менаџерите кои што функционираат во рамките на Советот. But even due to the fact that the political situation at that time was of highly uncertainty, the results of the survey showed that 68% of the respondents claimed that the last business year has been satisfactory in terms of their expectations and the realization of their business plans in their mother companies. И покрај политичката несигурност со која што се соочи земјата во овој период, дури 68% од испитаниците во анкетата се сметаат дека деловната клима во 2015 година беше задоволителна и дека тие успеа да го исполнат очекуваното и планираното според деловните планови на матичните компании. On the positive side to mention, a high 72% think that there will be no changes in terms of business plan fulfillment, and 20% are expecting even an improvement in their businesses for the next year. Уште една позитивна работа е што дури 72% од испитаниците сметаат дека нема да има никакви промени во исполнувањето на деловниот план, а 20% очекуваат и подобрување. 8% are pessimistic that their results will go down within the next year. 8% се песимистични, очекуваат резултатите да се влошат во текот на следната година. But these remarks also has to be seen due to the circumstance of the export orientation of these companies, and since they distribute their products in international markets according to the pre-existing arrangements and orders.
Меѓутоа, овие забелешки треба да се разберат, односно да се земе предвид дека овие компании се извозно ориентирани, што значи дека нивната деловна активност зависи од договори склучени на меѓународниот пазар во текот на изминатиот период. In general, it could be concluded that also the foreign investor companies are generally satisfied with the process of doing business in Macedonia, and a staggering 84% of them claimed that they would invest in Macedonia again if they had the opportunity. Општо гледано може да се заклучи дека странските инвеститори се задоволни од процесот, односно од деловното работење во Република Македонија и дури 84% од нив повторно би инвестирале во земјава доколку за тоа имаат можност. Some of them have proven that this is not empty words. For example, Van Hool within the last month introduced to their new production line, and also Johnson Controls are starting a new factory in the Tit zone in Strumica. И за тоа доказ за тоа дека ова не се празни зборови се и одлуката на Ван Хул да ја отвори својата втора производствена линија тука во Скопје, како и најавата на Johnson Controls да изгради уште една фабрика во Струмица. According to the managers, the key factors for doing business in Macedonia are: според менаџерите, клучните фактори за деловно работење во Македонија се a high qualified workforce, високо квалификувана работна сила, the expenses of doing business, трошоците за деловно работење, tax policy, даночната политика, the stable business environment, стабилното деловно обкружување, and the geostrategic position of Macedonia and its closeness to the European Union. како и геостратешката позиција на Република Македонија и низината близина до Европската унија. What has been positively evaluated from that? Исто така позитивно е оценето It's the productivity of the employees and their qualifications. Позитивно е оценето тоа што вработените се високо продуктивни и имаат добри квалификации. And it's the quality and accessibility of the local suppliers. Уште една позитивна работа е се квалитетот и достапноста на локалните добавувачи. The foreign companies are satisfied from the tax policy, Странските фирми се задоволни со даночната политика, the tax burdens, and of course the efforts of the government in attracting foreign investors. се задоволни од нивото на даночно оттоварување, како и напорите на владата да привлече поголем број странски инвеститори. But apart from the positive aspects, surely we have to mention the challenges that the business community is facing. Но и покрај сите позитивни аспекти треба да ги земеме предвид и предизвиците со кои што се соочуваат фирмите. According to the results of the foreign investors, they are mostly unsatisfied with the lack of the legal stability. Согласно резултатите, странските инвеститори најчесто се незадоволни поради недостатокот на правна стабилност, The political and social instability, политичката и општествената нестабилност, the fight against the corruption, борбата против корупцијата, the EU integration process, процесот на интеграција во Европската унија and with some of the administrative procedures itself. и со дел од административните постапки. The majority of the companies, or 68% of them, claim that the rapid and often changes of the regulations without the involvement of the business community has a negative impact on the process of doing business and making decision planning difficult. Мнозинството фирми, односно 68% тврдат дека брзите и чести промени на регулативата без при тоа да бидат вклучена и деловната заедница водат до негативни ефекти во деловното работење и го отежнуваат донесувањето одлуки и планирањето. Finally, 84% of the foreign investors think that the accession of Macedonia to the European Union will significantly advance the business climate, and that the investors are appealing to devote more serious attention to the strategic issue. 84% странските инвеститори сметаат дека пристапувањето на Република Македонија во Европската унија ќе го подобри деловното обкружување
И токму затоа ние како инвеститори апелираме повеќе внимание да се посвети на ова стратешко прашање. We all know that the prolongation of the political crisis undoubtedly have lasting effects on the Macedonian economy. Сите знаеме дека одолговлекувањето на политичката криза без сомнение ќе има долгорочни последици на македонското стопанство. Foreign investors might postpone their decisions to invest during such a period, which is a legitimate response. Во таква ситуација има можност странските инвеститори да ги одложат своите планови за инвестирање, што е и очекувана реакција. The sooner stabilization of the political environment will help to drive the new investments, but also help the existing investors to reinvest and to expand their business. Ако политичкото окружување се стабилизира побрзо, тогаш тоа не само што ќе привлече нови инвестиции, туку и ќе им помогне на сегашните и постојните инвеститори да ги прошират своите деловни активности. The World Bank reports and predicts a rise of the Macedonian economy by 3.7%, according to the latest report in April, but the political factors can lead to a downward trend of this growth. Согласно најновиот извештај на Светската банка, се очекува македонското стопанство да порасне за 3,7%. Тој извештај од април, меѓутоа доколку продолжи политичката криза, тогаш може да се очекува и надолна корекција на растот на стопанството. So we, as a representative of the foreign investors within the country, hope and ask for a rapid solution of the political situation, that it doesn't come to this decrease in the economic growth, which Macedonia really urgently needs. Токму затоа ние како представници на странските инвеститори, како Совет на странски инвеститори апелираме побрзо да се реши политичката криза, токму за да не дојде до овие надолни проекции на растот на македонското стопанство. Again, to mention, of course, I was not going through all the slides, but you can find the slides on the homepage. And just to ask you, please take care with the interpretation of such polls. It's always a little bit of tricky. Исто така знаете дека не ги коментирав сите слайдови, меѓутоа ако го симнете извештајот од нашиот сајт, ве молам внимателно да го толкувате, затоа што како што знаеме ваквите анкети знаат да бидат малку проблематични за вистинско толкување. Let me come to another point. Да ви кажам уште нешто. This year marks the 10th years of anniversary of the Foreign Investor Council. Оваа година Советот на странски инвеститори ја прославува својата 10-та годишнина. Did you know that? Дали го знаете да? Ne, me neither. But in all these years, I'm glad to say that the Foreign Investor Council becomes larger and larger with more members, but also a more diverse organization. И мило ми е да ви кажам дека во текот на овие 10 години Советот постојано се зголемуваше и во него станува членки се поголем број фирми, а исто така се подобри разновидноста на организацијата. And I think this evolution has a positive impact for the country. Мислам дека овој развој на настаните имаше и позитивно влијание за земјата. Foreign investors have integrated themselves into the Macedonian society. Странските инвеститори се интегрираа во македонското општество. But on the other side, also helped to internationalize the local culture. Но исто така помогна и да се интернационализира локалната култура. A lot of knowledge exchange in the foreign companies has taken place in the past years and has contributed to higher workforce qualification and better understanding for each other. Во текот на изминатите години се разменуваше знаење во странските фирми, што доведе до подобри квалификации на локалната работна сила и подобро разбирање. This culture exchange is of a high value and should be not just limited to the employees of the foreign investor companies, but it should be available for all Macedonians. Оваа културолошка размена што се одвиваше во странските фирми не треба да биде ограничена само на странските инвеститори, туку треба да биде достапна и за сите граѓани на Република Македонија. And you know which is the best way to represent your culture and have cultural exchange?
А знаете ли кој е најдобриот начин да се представи една култура и да се поттикне размената? Through food. Преку храна. By the way, the food industry is also the largest in the world. Исто така сакам да додадам дека индустријата за храна е една од најголемите во светот. It's not oil or automotives, it's the food industry. Всушност тоа е најголемата индустрија, не индустријата за автомобили или за нафта. So, this is the reason why the Foreign Investor Council, as a 10 years anniversary, has decided to organize the first world picnic within Skopje. Токму затоа, за да ја означи ова 10 годишно обработењето, Советот на странски инвеститори ќе го организира и првиот светски пикник во Скопје. It's dedicated to all Macedonians, to the Macedonian society, to the public, but of course to the journalists as you hear. Тој е посветен на сите македонци, на македонското општество и на јавноста, меѓутоа исто така вие како новинари сте поканети да дојдете. It's a humanitarian event. Тоа е хуманитарен настан. It will take place on the 5th of June, Ќе се одржи на 5 јуни, since we don't have any other obligation now. со оглед на тоа што тогаш немаме никакви обврски. It will be in the city park of Skopje. Ќе се одржи во градскиот парк на Скопје. So as I promised you, the next press conference will be an outdoor event. Како што ви ветив, следната пресконференција ќе се одржи надвор. And you will get, and Macedonians will get the possibility to taste authentic cuisine of more than 10 countries where the foreign investor members of the Foreign Investor Council come from. А посетителите ќе имаат можност да пробаат од автентичната храна на повеќе од 10 земји, од каде што доаѓаат нашите странски инвеститори, односно членките на Советот. So, for example, the foreign investors of Austria will have a food stand and present you Austrian Wiener Schnitzel. Например, странските инвеститори од Австрија ќе имаат свој штанд на храна и ќе ви ја представат австриската шницла. Let's be surprised what our colleagues from Russia, Turkey, Greece, United States and others will serve. Да видиме што ќе ни понудат нашите колеги од Русија, од САД, од Турција и од другите земји што ќе учествуваат на настанот. The food will just have a symbolic price, Храната ќе има символична цена, and the money which we collect there will afterwards be donated to the public kitchens of Macedonia. а парите што ќе се соберат потоа ќе бидат донирани во народните кујни низ Македонија. Once again, this event is dedicated to an intercultural exchange. It is good to have foreign investors within the country, and foreign investors should present themselves a little bit more. Уште еднаш да нагласам дека овој настан е во духот на меѓукултурната размена, навистина е добро да се има странски инвеститори во земјата и ова е начин тие да ви се представат тоа. I hope we will see you all there on the 5th of June in the Gradski Park at around 12 o'clock, I think, something. And maybe we can have a press statement there as well and have a lot of guests. Се надевам дека ќе ве видам на 5 јуни во околу 12 часот во градскиот парк во Скопје и се надевам дека и тогаш ќе може да имаме пресконференција и дека ќе имаме многу гости. And with this event, the Foreign Investor Council slightly goes into the summer phase. А со овој настан и Советот на странски инвеститори официјално го започнува својот летен распуст. But of course, keep on working, since for this period we have our working groups for the reality check of the White Book. Меѓутоа, сепак ние ќе продолжиме да работиме за тоа што токму во овој период нашите работни групи ќе видат до кој степен се исполнило она што ние го баравме со Белата книга. Which we then hopefully will present to the public and to the journalists within the autumn period in September, October. Нашите резултати ќе ви ги представиме во вид на пресконференција во септември или октомври. For today.